го слуша некој кој што не го познава, кој што не живее во Македонија, кој што не знае за што расправаме, ќе помисли дека навистина во Македонија турците се страшно деградирани. Ама ако го слуша, ако го гледа, ќе добие сосема поинаква представа, затоа што Сали Мурати, моментално пратеник, со високо образование, завршено во Белград, на времето бил судија во Уставен суд, па имало време кога бил председател на Уставен суд. Па ако влезете во профилот на колегата Сали Мурати, ќе видите дека има таму видеа, слики од домашен амбиент, каде што има така ексклузивни работи, мермери, скапи подови, скапи пердиња, луксузи големи, возач со возило, не знам дали некој од пратениците овде ве вози возач специјален, па ви отвара врата да влезете. А овде истиот тој лик ви зборува дека турците во Македонија се деградирани и не дезинформира дека некој на турските дечења им кажал дека нивниот турскиот јазик не бил добар. Прво, јас не знам таков експерт кој што може да квалификува дека некој јазик не е добар. Не верувам дека постои таков лик. Секој јазик е добар и добро е да се зборуваат сите јазици, ама вие овде ваков лик, апсолутно не деградиран, апсолутно прифатен од општеството на највисоки инстанции според вашата струка сте били овде да ни кажувате дека турците се деградирани. И ајде, едни од првите амандмани ви беа за вработување само на Турција. Не знам дека етничка припадност негде е критериум за вработување. Не знам. Баравте вработување на турци, не знам, во оваа комисија, во Министерство за внатрешни работи. Тоа е критериум за вработување или критериум е завршено образование кое што за сите е достапно. Немојте со различни аршини и овде да ни се представувате за жртва. Вие кои што, еве ви кажав, ако се отвори вашиот профил, ќе се воочи дека вие навистина имате еден успешен, луксузен живот во Македонија како турчин. Не е во ред. Значи не е во ред. И во ред е амандманите оние кои беа негде од 73 до 82, пореден број кој што се однесува локално, инфраструктурно за места каде што живеат турци. Во ред е. Иако, не знам дали ќе се согласите, не сметам дека пратеникот турчин исклучиво ќе се бори само за турците во Македонија. Ние како пратеници треба да се бориме за сите во Македонија. Ние како пратеници од Гостивар од изборна единица 6 за сите. Но во ред. Тие барем до негде можам да ги оправдам. Меѓутоа овај плюс самиот се демантирате со овој последниот амандман за кој што сега дискутираме, каде што барате средства за стипендирање на студенти од турската заедница за наставнички факултети. Во ред, можеби е сгрешена терминологијата, треба да било педагошки или не знам како, но со ова вие докажувате дека навистина нема таков кадар. Дека не се запишуваат турските етнички заедници кога ќе завршат средно училиште на овие факултети. И каде гледате тука деградација? Каде гледате тука деградација или дека некој ги дискриминира некои етнички заедници? На сите подеднакво им е достапно образованието. За сите е задолжително образование и средно образование. За учебниците исто така баравте. Учебниците, за тоа се грижи Министерството за образование. За задолжителната настава учебниците се ги набавува Министерството за образование. Навистина немаат логика вашиве амандмани, просто човек не може да ве разбере што сакате да ни кажете. Дека турците се деградирани? Апсолутно. Вие сте прв меѓу нив кој што сте доказ дека не сте деградирани. Напротив, затоа ве молам, и самиот со вашите амандмани се, како да кажам, контрадикторни ви се побивате од еден амандман во друг. И овде сега ќе глумите жртва, не е жртва. Апсолутно, колешката вие ја обвинивте дека не била за турците од нејзиниот крај. Апсолутно, тоа не е во ред. Значи, со овој амандман вие се согласивте со она што таа го кажа. А таа што кажа? Дека нема кадар. Кој може на некого да му каже дека јазикот не му е добар? Кој е тој? Кажете го со име, со презиме. Кој е тој јазик што не е добар? Ве молам, не личи да се правите жртви во држава каде што многу меѓусебно се почитуваме, исклучително многу, сите удобства ви се дадени, сите. И сега вие се правите жртва овде. Мислам, навистина, можеби
времето е за амандмански дискусии, но дајте да внимаваме што зборуваме. Дајте да внимаваме што зборуваме и доаѓаме од иста заедница каде што со милион примери можам да ви кажам дека нема врска, дека сте деградирани. И ваше е правото вие овде да се залагате исклучиво само за турската заедница, но јас не мислам така. Јас мислам дека треба да се залагаме апсолутно за сите и да немаме поделби по етничка припадност. Туку сите заедно, и јас, и Сали, и кој се Халил Снопче од Гостивар од 6-та изборна единица, сите заедно. Ама да зборуваме за стварно нешто реално, суштински. Да се вработувале Турција. Како да се вработуваат Турција ако немаат соодветно образование по огласот? Како? И тоа значи за вас дисквалификација, деградација, дискриминација? Ве молам. Уписот на факултети е за сите достапен. За сите е достапен. Ве молам, еве да ги мотивираме, но немојте овде да ни прикажувате слика дека сте дискриминирани и дека сте вие голем борец за правата на турците. Вие сте прв пример дека ги уживате сите права во оваа држава, ама апсолутно сите. Председател на Уставен суд сте биле. Значи, каква дискриминација? И што вие кога бевте председател на Уставен суд решававте предмети што се однесува само за турци? Според вас дискриминаторска, подобро ќе се реши предмет ако некој има поплака турчин, ако во таа комисија е турчин? Така гледате вие на работите? Вие овде треба да сте ни пример, дека треба да гледаме на нештата според документи, не според име и презиме, не според етничка припадност. Не е така. И овде со пример треба да покажете дека се почитува институција. Вие не почитувавте. Ако вие во Уставниот суд, особено кога сте биле председател, сте го имале првиот и последниот збор, истото тоа го има на оваа барем комисија председателката. Кога таа ќе каже, треба да се почитува. Да ви даде збор, да излезете. Меѓутоа да глумите овде жртва, дека турците се дискриминирани, немаат никакви права, дека турскиот јазик не бил добар. Па ве молам, овде има и некој што ве слуша, некој што троши време овде, внимателно. Навистина сте конфузен, контрадикторен. Значи, една реченица не може да се сврзе, а вие сами од себе да не се побиете. И сега јас ве дискриминирам, јас ви ја кажувам вистината, барем вашиот говор не се преведува, говорите на македонски. Значи неповрзано зборувате. Еднаш велите не ви се вработуваат турци, друг пат барате средства за да учат. Значи нема кадар. Тоа не како да кажам, тоа не е дискриминација. Еве вие како пратеник треба да ги мотивирате, да им кажете добар пример, колку сте успешен, како сте успеале, па да се запишуваат на факултет, па ако е дефицитарна струка педагошката или не знам кои останатите предмети за да има една турска настава во основно училиште, ќе ги мотивирате, ќе направите една стратегија, а не овде излези на говорница и ќе кажам што сакам, ама некој ве слуша. Турскиот јазик не бил добар, не знам за такво нешто. Не знам за такво нешто. Во семејство ми зборувале и турски и албански. Значи како така са и се некој да ве слуша ќе рече леле во Македонија турциве опасно се дискриминирани, за греота се. А да ве види човек како живеете, како сте почитувани од сите. Значи едно со друго не оди. Затоа ве молам дајте почитувајте не и нас што ве слушаме. Почитувајте не и луѓето што ве слушаат. Не овде излези збори турците и турците. Испадна овде турциве нема простор за живење, немаат никакво учество во општеството. Како така? Па вие сте прв пример дека не е така. А ги има многу и образовани ги има. Тоа сега што периодов се случило да е дефицитарна струка за луѓе турци кои што треба да предаваат во турска настава, не треба така да се представува. Ајде да направиме една стратегија, ајде да се здружиме, но да представувате дека сте жртва, дека некој ве угнетува, дека некој не ви дозволува да учите на мајчин јазик. Далеку од тоа, колега, благодарам. Реплика